Традицијата за имплементација на општествена свест без стереотипи и предрасуди, организирана и успешно со години, опстојува во општината Виница. Почнувајќи од 2010 година и оваа година под различни услови, искористувајќи го сончевото време, под отворено, Музејот Теракота, во соработка со Дневниот центар за лица со посебни потреби, организираше дводневна заедничка активност. Едукативната колонија за лица со посебни потреби во изминативе два дена се случуваше во една поинаква димензија во локалниот живот. Организаторот Музејот Теракота во соработка со овој дневен центар организираше заеднички активности за дружење и едукација во време на пандемија, имајќи ја во предвид состојбата на лицата со посебни потреби кои во период на здравствена криза доживуваат поголем интензитет на стрес во практикувањето на новото нормално. Оваа активност им значи зголемување на нивниот ентузијазам и мотивација за творење. Освен наставниците од основните училишта, волонтерите од Црвениот крст во Виница, голем број на обични граѓани учествуваа и денес на ова своевидно дружење, од кое произлегува пораката: „Сите сме различни, а сепак еднакви.“ Ликовната колонија се организираше во периодот од 10:30 до 14 часот на локацијата во паркот пред хотелот Александар Парк во Виница, на отворено, со запазување на сите мерки за држење дистанца и почитување на протоколите и мерките за заштита во работи за услови на пандемија. Целиот овој проект е финансиран од страна на Министерството за култура.